Ни спекулни 19 месеци минуват 19-годишниот Јан Иванов од Неготино и неговото семејство. Откако во јули 2022-та доживува несреќа капејки се во Грција, младото момче останува речиси целосно парализирано, а животот му го спасуваат лекарите во Солунската болница. Додека тој лежи таму, неговите родители 66 денови спијат во автомобил на болничкиот паркинг. Лекувањето во странство станува скапо, па Јани го враќаат на лекување назад во Македонија. Тука почнува голготата. Јани во Солун лежеше 66 дена на антидекубитален душек. Не направи никаква рана. Кога се вративме овде во Македонија, значи на одделението кое што лежеше, во рокот 10 дена, 10 до 15 дена, Јани направи декубит, значи направи рана. Јас го купив тој душек што е, им го понудив на одделението овде кое што лежеше, но душекот не ми го примија. Зошто, што, како, не изјава дека они имале нивни нели такви душеци за лежење. По двомесечно шетање низ македонските клиники на Карил, Травматологија и Козле, родителите на Јани сваќаат дека за лекување на нивното дете во земјава нема услови. Освен големата рана под грбот која ја добил од несоодветните услови тука, кај младото момче нема никакво подобрување. Васил и Донка решаваат да се обидат во странство, а веруваат во државна помош преку Фондот за здравство. Но тука ги чека уште еден шок. Ни дават документ од конзилјарни мислења, од професори, дека детето не може да се лекува тука, нема услови во нашата држава, дека мора да оди во странство, а они го одбиваат. Комисијата во фондот што е, вика, дека уште имало ресурси за лекување во Македонија. Но на прашање каде јас да го вратам Јани во Македонија, во која институција ќе го сместам, добив одговор дома. Родителите не сакаат детето да си го вратат дома како инвалид, туку да го застанат на нозе. Затоа се решаваат на свој трошок да го сместат во болница во Грчка Лариса. Еден месец таму ги чини околу 10.000 евра. Парите се собираат од донации, а напредокот кај Јани е огромен. Но донациите ќе секнат, а Фондот за здравство не сега да слушне да го покрие неговото лекување. Значи Јани сега во моментот може дури да бутка количката. Буквално да бутка количката и да седе, значи има рефлекси. Тие рефлекси кога прават, значи тогаш може да се задржи. Инаку може, значи 7-8 часа да седе во количката. Во меѓувреме, поради обврските кон своето дете, Донка ја загубила работата, а Васил добива државна надокнада која законски им следи, па некако преживуваат. Иако имаат право на суд да ја обжалат одлуката на фондот, немаат пари за тоа, а ниту еден адвокат досега не им се понудил за без пари. Државата става сол на рана, пошто се работи за млади животи, нели? Ние на место да ги лекуваме овде, ние трчаме по други држави, што е. Нас буквално животот ни стана пеко. Не знам колку ќе ме сватат општо од народот. Ние имаме друго дете, 14 години, кој сме го оставиле тука да се грижи баба му и дедо му. Младиот Јани е влюбеник во велосипедизмот. Имал желба да вози тура од Неготино до Солун и Воден па назад. Само неколку денови пред да тргне, го задесува несреќата. Дали ова дете повторно ќе добие шанса да седне на велосипед, многу зависи од поддршката на државата.